Еве околичето, комплетно направено, масла, филтри, бандашите најпосле стигне, се исплати да се чека, заедно со гумите, од мотоцентар се разбирам. Тојо јапонски гуми со GBMP бандавчина, италијански. Се шо беше за корегирање се корегирам. Потемна врата, посветлен браник, не знам шо. Се си дотера предрак ауто лимарчето. Ево количето стакло. Клештите ги сфарбавме темно плави. Еве ги. За да не дречат ново. Фабрич. Лепотиче, види го. Се дојде како што треба. Убајна. Сега само да се ужива. Се купва, се праи и толку. Нека се маткаме цела година. Во еден месец се се дотера. Убајна. Леле, луи. Фала ти, Господи. Само вервајте во Господ, работете си поштено и се ке си добиете во живот. Порано или покасно. Ако немаш услови порано, како помлад, а реко мене може и постар. Фала ти, Господи, за клубчето, и за моторчето, и за количето, и за точачето. Фала ти за љубица што ми ја пушти и за се. Почнува во живанцијата, ајде чао!